со Божја милост влеговме во куќата на Менка и Вецко Божиновски од село Кустарека. Пре нас навезеното бело знаме со прекрасни орнаменти од христијанството, како порака со почит ќе му биде упатено на нашиот Тоше. Менка, што всушност те инспирираше да го навезиш ово прекрасно знаме? Вербата на Исус Христос и хуманоста на нашиот покоен Тоше. Стари долгови и тие се ништа, очекор што ме демеја. Да можам бар да те прегрна.
Конечно се наоѓаме на највисокиот врв на планината Козјак, на надморска височина 1700 метри. Југоисточно од нас се наоѓа Тошевиот манастир Свето Преображдение. Нека ова знаме ја носи нашата порака кон големиот Тоше. Крајната шир, ти беше звезда во нашиот крај, која за нас секогаш беше полна со сјај. Беше сонче, што здрачеше, твојата љубов многу ни значеше. Ветрот нежно и милно насекаде вееше, а ти песните своји со љубов и радост ги пееше. Ти на овој голем свет беше единствениот убав цвет. Почивај во мир. На бескрајната шир. Светна љубовта без стари договори и тие се ништа. Очекор што ме демеш.